Ако нешто споредуваме, треба да видиме со кои ресурси располагаме. Затоа и ова го додадов ресурси. Па затоа јас да гледачите треба да знаат. Времето пред 20 години сега не е исто. Ние рудникот Суводол го ископавме, го немаме повеќе. Тој квалитетен јаглен го немаме. Машините се стари амортизирани, не е исто пред 20 години сега. Според сите испитувања што се правеле во минатото, сега кој што го користиме ова јаглен е посиромашен, со помала калорична вредност, или треба да го согоруваме со мазот, или треба да го мешаме. Значи, ние правиме се да обезбедиме стабилно производство, плата на вработените и нормално бенефит да имаат граѓаните на нашата држава. Затоа ќе кажам, не можеме ние да споредуваме едно време со друго време. Не можеме да ги клавиме на навага тие две работи. Ние се треба да се концентрираме според издашноста на самите капацитети, односно на рудниците, според таа издашност, да ја проектираме и колку ќе биде нашето производство. Затоа ќе кажам, на граѓаните му биде јасно дека то време златното добо на рек Битола помина. Сето ова што се прави, што се преземат вакви чекори е нормално да работи комбинатот, да произведува и да има плата пред се за работниците. Значи во тоа време било лесно се управува со комбинатот? Па, многу полесно, затоа што ресурсите беа огромни. И човечки, и од страна на јаглени механизација. Стручно и поисплатливо за вас е мешање со мазот или увоз на јаглен? Значи, најдобро е да го мешаме јагленот, така што ем ќе го збогатиме, односно, ќе го продолжиме векот на рудниците, а ќе имаме и повеќе мегавати. Наша цел е да го продолжиме векот на нашите рудници и векот на рек Битола. Поисплатлива, односно поевтина е произведената струја за која е употребена мазот, бидејќи се сеќавате во минатото имаше доста и обвинувања за тоа дека се употребуваат големи количини на мазот токму заради некакви цели. Значи мазотот мора да се користи во рек Битола, значи како реагенс за поддршка на горењето. Котлите се така проектирани, така и работи. Е, сега ние од се што правиме политика, тоа е башка друго 20. Али затоа ќе кажам дека нашето залагање е да ги одржиме рудниците и да имаме производство. Тоа е оно што треба да ги интересира граѓаните, да имаме дома струја.